Домашно козјо млеко, урда и овчо сирење продава тетка Зајде од карбинското село Радање. Сама со домаќинот чуваат над 50 кози и неколку овци во селото, со кои чесно работат и тргаат пари настрана. За М-Нет телевизија таа вели не е ништо тешко кога се сака, бидејќи нејзе работата ја држи во живот. Млекото го продаваат по 100 денари за кило, а урдата по 200 денари, додека сирењето држи цена до 500 денари за килограм, вели штипјани купуваат. Млекото е ефтино. Колку? Кило 100 динара. Патлиџани 60. Динче кило 4. Пипере 50. Од Радање ли? Да. Коза. Од коза? Коза овчка, нема крава. Добро, ефтен добро. Да, коза. Урда. Која цена? Сириња има. Урда и 200. Сириња 500 динара. Овчка сириња. Домашно? Домашно, се. Младите иселени од селото, таа и домаќинот сами ја вардат куќата, си чуваат кози, кокошки, а освен тоа и садат домати и пиперки во нивната бавча. Колку кози имате? 50 има. Вие го изработувате? Да. Тешко ли е да се прави? Добро, добро. Не е тешко. Лека полека, ефтен добро. Да. Да, ако жив, добро, ако е болна, таби. Да. Ама жив не. Да. Инаку Зајде речиси секој петок е на пазарот во Штип. Ја знаат речиси сите, а од неа купуваат во големи количини. Штипјани се навикнаа на нејзе, а дополнително од неа купуваат и пипер и малку домат.